Gdje je, dobri ste? Svi su dobre, majka je dobri si ide. Hvala si lijevo se nadu. Puši mi što kada zima sad. Zdravje to nije dobri si. Pa se evo počela se vraćati. Rekao što se zamijati. Dobro vije, kako se dobro? Dobro si. Dobro. Evo sam vlade. Dobro si. Dobro mi. Doj dosta. Kako si? Dobro. Zdravi ti. Brajka Anđele. Nevjestata, nevjestata, kako je? Dobro si. Dobro ve najdoš me. Dobri ste, majka. Dobro je. Се наоѓаме во моето родно село Беличица. Беличица се наоѓа на падините на планината Бистра, се наоѓа во горнорекарскиот регион. Горнорекарскиот регион го сочинуваат повише села, точно на број се 18, од кои Беличица, Кичиница, Врбен, Богдево, Кракорница, Бродец, Ничкур, Рибница, Тануше, Грекај, Нивиште, Бивај, Нистрово, Сенце и Горна Волковија. Како најнова населба сега изградена, тоа е населбата Трница, во која сега и моментално се живеам во населбата. Селата што ги набројав се наоѓаат во падините на трите најпознати планини во нашата република. Тоа се планината Бистра, Кораб и Шара. Во овие села животот бил порано интересен, луѓето се занимале со сточарство, со земјоделие и дел од луѓето биле печалбари. Животот до негде до 70-те години се одвивал нормално. Меѓутоа, најголемиот проблем што овие села во денешно време се 99% више се опустени и нема никој во селата, се сите празни. Тежината на животот си го направило своето, бидејќи немало школите со време се затворени, немало школи, патиштата не биле отворени како што денеска се направени и така народот мигрирал, сите си барали екзистенција во градот. До 70-те години се живеше, како што рече Анѓеле, со сточарство, претежно сточарство и земјоделие, оно што се раѓа овде. Меѓутоа, постепено, по врши национализацијата и на жива стока, и на одземење на планини, пасишта и шуми, значи, постепено, дојде до емиграција на селата. Зашто нема више екзистенција кај да живат. Зашто тогашниот режим им ги зеде планините на селата, па им ги зеде шумите, а не направи ништа. Остана без патишта, остана без школи, остана без водоводи. Без струја. Без струја. Тука сигурно ќе беше онај... И тука тој проблем постепено дојде да се... Задругата одземање на стока имаше тамо, нели? Мислам дел на граѓани кои што се формираше задруга на простор. Тука да ви кажувам зашто се врши национализација и стоката донесува такви одлуки да им се зеде стоката, да им се даде на за другите.
и живота стока се земаш. И постепено, постепено, овај сите села, сите овие што ги наброј Анѓеле, овие 16 села, почне да се селат. Зашто нема више овај изтенција. Само по себе немаше услови, например, немаше да се услови, некој повар, да немаше услови, немаше струја, немаше вода, немаше паши, немаше шуми, што беа све под контрола. Од сите села што ги спомнавме преска, во Горноиканскиот регион, денеска обстојуваат само двете села. Тоа се селото Врвен и селото Нистрово. Селото Врвен обстојува поради тоа што во селото Врвен знаеме сите дека е изградена хидроцентрала и така да делот на населението вработени се во хидроцентралата во Врвен. Селото Нистрово се наоѓа на самите падини на Кораб, на планината Кораб и сите што живеат екзистираат исклучиво од сточарство. Меѓутоа животот и таму е многу тежок, во тоа село нема асфалтен пат, има струја која многу тешко некојш преку во зимскиот период мештаните остануваат во сиот целиот регион, не само во овие две села, така поголеми период од зимата остануваат без електрична енергија. Од овие причини и од овој тежок живот во овие села, во мене се роди идејата да формирам една нова населба. Тоа е населбата Трница, која се наоѓа на самиот пат Мауро-Девар. Трница е мојот сон и мојот втор дом. Во текот на 1987 година, поминувајќи према село, го поканив мојот братовчет и застанаме на местото кај што сме сега. Му кажав дека идејата е моја да отпочнам со градба на куќа на ова место. Го поканив, кажав дали би се придружил и он во основање на една нова населба со нови темели. Ние двајцата се сложиме и така, идната недела отпочнаме со сите активности. Пред све, идеите моје беа да овој регион на 5 километри од Мавровскиот регион поточно, во горниот тек на течението на река Радика, да создадеме една таква убава населба, што сите би сакале да видат тука. Прво и основно, за мене беше да се создадат услови за отпочнување со градот. Тоа, тоест да сета инфраструктура, донесување на вода, струја и отварање на патишта низ на селбата. Ние, сите другари, сите пријатели, се собравме овдека и кажаме дека овдека беше така дивина, се беше зарастнато, како што гледате и околината е така, напуштено местото, диво место. Ние отпочнеме со чистење на теренот и сета таа работа се одвиваше многу брзо и многу сите беа радосни. Сите мештани што поминуваа од регионов, од сите села горнорекански, од сите најдоме одобрување дека ова населба сигурно дека треба да биде нешто, треба да стане нешто сето тоа. Бидејќи ние знаеме дека сета техника и сета култура води напред, пошто сепак и струката моја морам да ја кажам во право време и сега, дека за сета локација Трница извршив снимање, односно изработив геодетски подлоги, на кои со помош на пријатели
направив урбанистичко решение и тоа урбанистичко решение и ден денеска е на снага. Сигурно и на сега новоформираната општина Маврово, да, сега со нашата средба со градоначалникот, мислам дека во најскоро време дека сигурно овој регион Трница, пошто знаеме колку е густо населено Мавровскиот регион, ние рачунаме дека тоа урбанистичко решение е сега на снага и верифицирано и сегашната општина Мавро ќе го прифати. Исто така како што гледате дека со сета таа инфраструктура што е направена, ние со голем труд донесовме асфалт до пред самите викендиси, а после тоа како што можеме да видиме дека сиот двете села на овој дел Горна Волковија и Белишица се поврзани со асфалтен пат. После сите тешки поминати денови и се додека стигнаме до овој стадион на селбата да се изгради, во најтешките моменти наоѓаме место за да во секој момент да запееме. И тоа би сакал и во овие моменти да го направиме. Море со коњи тргна, погорена река, да се прошета, за да ги видам сите убавини, села и планини, за да ги видам сите убавини, села и планини. Бидејќи во овие региони, по давнишни времења, постоел манастир, меѓутоа во непосредна близина, таму негде во планините, ја од таа далечина се одлучив на ова место кај што сме сега да отпочнеме со градба на нов манастир. Бидејќи ги знаеме правилата на нашите канонски правила, од нашите црковни правила, ја се обратив до митрополитот Кумановско-Полошки Дедо Кирил. Он радо ме прифати, дојде на самиот терен и со негово одобрение добив да можам да отпочнам со градба прво на црквата, а после и на конаците. Со голем труд мој лично и на мојот братичет Васко, ние отпочнаме кај сите луѓе, без разлика на вера, на нација, сите луѓе што ни помогнаа, почнаме да собираме материјали за да отпочнеме со град. Како што гледате, црквата е изградена од чист камен, од собран едно по едно камче од река Радика, донесен овдека, тоа сме лично ние двајцата сме го направиле, донесувам овдека и така ги пазариме историите, отпочнаме со градба на црквата. Дедо Кирил беше изненаден дека за толку кус период може еден човек, двајца или тројце покасно, уште еден човек кој се уклучи за од нашите тројца смектитори на манастирот, да можеме сето ова да го направиме. Од кога сето ова градба ја гледаме сега како е изведена, до тука е донесено електрично осветлување, е донесен водовод, вода, а имаме и извори тука во непосредна близина, кои тие извори сигурно ќе ги извадиме пред црквата, треба да бидат три чешми тука да постојат, така да тоа биде еден цел манастирски комплекс. Во непосредна близина, од десната страна моја, до самата црква, више се земјените работи се извршени за изградба на конаците. Како што гледате во околината тука, градежниот материјал, негде 80% е донесен на самото место за отпочнување на градба на самите конаци. Самите конаци негде ќе бидат во површина, негде околу, во основа, околу 200 метри квадратни, на три етажи, така да ќе биде една интересна градба, како што доликува на еден манастир.
Од која ќе пристигна во Трница, мојот живот е исполнет со големи оварски активности. Ја се бавам со пчеларство, планинарење, лов, риболов и големо дружење со моите пријатели. Овдека мојот живот е дел од оваа дивина и од оваа убава природа. Во овој момент би сакал да испратам мојата порака до сите гонореканци, да се вратат во своите села и да отпочнат со нов живот. Ние знаеме дека порано сите наши села биле преполни со живот. Сите села се занимавале со сточарство и печалбарство. Сега сите млади луѓе кои се останати без работа можат да се вратат во своите домови, да отпочнат со нов живот. Со развивањето на сточарството и со развивањето на селскиот туризам, сите млади луѓе би нашле своја екзистенција во крајот. Ја ги поканувам сите да се вратат во ова чиста еколошка средина и вратите на своите стари домови поново да бидат отворени и сите огништа поново да горат.